само, в момента сме от Юла. Не знам кой ден е, четвърти, пети ден, какво ще сме в Унгария. Спираме в месец Берени, ама днес ще тръгваме от Юла. И това е много ветер. Мора да се приключи. Кажи здраво на камерата. Здраво. Ова е Сара Деснич. Така беше? Да. Да, е. Да, уште се шетаме во градот Гюла. Да видим уште некоја интересна ствар. Светија камерата? Видам, кажа шо да прави, која не знам шо да прави. Светија камерата се гледа кој минимум осети позади тоа... Значи... Се гледам тука. Затоа што другите оти до. Ние ќе дзинеме само од... От... От тука... Јеј... Позади... Доволно... Сега се враќаме назад.